Dragi moji, dobrodošli v še eno druženje. Ne berem je gajle, so mrežanko, zdaj še odlovci najkeljavijo. Pak je vsi izdravljam so za cvikerju, ama moram už jedna nedela vaka radi svetlovo. Od opravdani pričini ne se fodulaci, zato što i jas, kako sam gledač, kako vidam neko u studiju so cvikeri za sunce, se nerviram. Ke pravim malo muabet za ekologijata. Ovav sončev den, proleta, najboto godišnjo vreme, doduše sekoje vreme, sekoje godišnjo vreme si ubo, samo nije si prebarvime. Ki imam interesni gosti, ke razvrzime ubav muabet, ama ko što je redot, ke počnime so pesme, to ne jedan, mojme i dve, malo so muzika, da ve razdrmam i da ve raspoložime, zato što preko glani je od politike, od neubaj raboti. Kako viget, se odrodivme, веќе се заборавивме. За Охрид, Охрид, убав, мил, ќе правиме муабет, односто за Охрид, Охридското езеро, целото крајбрежје, мало за планините, езерата, реките, долините и така натака, и така натака. Да не должам, останите на оваа фреквенција, ојме со малу музика да се раздрмаме, ето, нека е по избор на режијата, дури можете еден сплет од една-две песни да направите, а ние тука да нарачаме кафе, да ги почекаме гостите со Кочаков и да почнеме со муабетот. Останите така и не берите гајле. И кој шо реков, ке правиме муабет за екологијата, јас со режијата, со монтажерот се догорив да одберите од кемене фотографии, што сме шетале со точко и со планинарења и покрај убавините, ние практикуваме да снимиме или сликаме некој дел што стварно ние луѓево тотално сме безобразни и воопшто не ја чуваме природата, ама во секој случај нека биде тоа еден потик во наредниве 2-3 минути ќе видите неколку моменти. Знам дека нема да ви се бендисет, затоа што вакво ѓубре кој ќе видиш покрај езеро, во планина и покрај река, нема човек што, а веќе ти да си скроз папа да речеш шуба ѓубрево. Да, о, видиш шуба река, ама ѓубрево му дават посебен шмек. Ојме со 2-3 минути од Охридско-Струшкиот регион, па мало имаме и некои фотографии и снимки према Дебар, кај што сум бил по Црни Дрим. Кафето веќе сервирано, гостите го пристигна, јас ко домакин да ги пречекам, а вие ќе останете со нас. Ојме мало, значи, реков, видео и фотографии од ѓубрето во регионов, некоје песниче ќе одбериме и почнеме со муабет. Останите со нас и не берите гајле. Што најавив, ред музика, ред муа, и да не зборам сам, една емисија направи со телефон.
Сега имам гости, значи... Драго ми е, мило ми е. Адрон Бива, добре дојде. И да ви кажам, прво дека се собравме денеска се емисијава, случајно, ептен случајно, по случајно, што немој да биде. Да бидите, да. И мислам дека... Ето, ево, да почнеме со дамата. Поводот што е како дојдовте на оваа иницијатива, значи јас помрамно почетувам дека ќе му обетиме за екологија и кои се наредните планови, ова ќе биде од денеска првиот чекор, ако ќе се направи првиот чекор, после ќе се залуфам. Так. Поводот е што мене на пример јас многу шетам покрај езерово поготово и гледам многу убави работи, ама во позадина пак многу не убај. И мене тоа ми боди очи и зато си извадов неколку слики така на Facebook за и народов да види дека ова не е убо. Така, дека сакам и поводот беше баш и Агрон ми се јави на после тие слики, Агрон ми се јави, рече Мери, те поддржувам во ова и сакам да направиме нешто за да го исчистиме градот. И сега јас имам една идеја, шо сакам у ствари да направам. Сакам свеста кај луѓево да ја малу подкрениме на повисоко ниво, да одбериме еден ден од пролетва и два нека се, да ги собериме сиве ученици и од школиве, и професори, тие да се ангажират малу во еден ден да направиме една така акција за чистење на целово крајбрежје и населението да го потикнеме да се ме збуна. Кој ќе да чистиме ту да фалеме за жити. Така, така. Што ќе фалиме, го јаме ќе врече и го фалеат. Така. Зошто да го чуваш торба? Така. Ќе врече фувавеш шува, фали го напад. Ќе собери некој, кој ќе го собери? Значи. Тате ќе дојде го собери. Ево ја собирам, стално собирам. Ама добро, собирам. Ама не сум ама не можам само јас све да собирам. Чекај се, види така? Се што е што си има случај кога што рече собирам и тебе кога ти видкам Шивкана, ќе вака овде раката за овој микрофон зборувам јас. Да. И кога ти видкам Шивкана или Жанко или Биба или Петко Трајко, ќе рече види ова провиди, што си простанал, што му збираш некој. Па така ми велат. Знам дека така ден. Имавме на представа со Девид Готард, еден режисер од Англија, доктор Фауст, и седев Макуариус, тогаш немаше кафичу, ти кажам, имат 15 години, не знам колку години, не се ни битни години. Так. И дел актери од Охрид, дел од Скопје, така натака, не е ни важно то. И сега човеков семе пијаме кафе и виде таму преко градата некоја фалена кеса, нешто смоки, соленки. Так. Како било? Ми повара една кеса, взедовме од наше едно кесе, стана, префали пригода, го собра то, го завитка Девид. И го даде Девид Готард, со добра екипа беа тие со работа од Бугарија му беше сценограф и така натак, и така натак, не е важно. И го фали в гјубре, и ове го гледа си ги да види го смотање, го дала, ве ги собира тоа. Да, бе, да. Мене милаше в земја да... Не можам да го разбирам то. Еден од Скопјани ме викат, еден од Скопјани, види, кој ме се снимаја да ти звони, бе? Кој ме се снимаја да ти звони, тоа се жена ми, кажи на вест тоа. Ти да платаме, да ќе снимаме емисија. Пријатно, чао. Ево, кој ме да ти звони? Се знаат, море, кој ќе не треба, жена ти треба. Министерство на надвешни... Само кој ќе не треба. Кој ќе не треба. Како ми кажеш, има некој прекар? Имаш ставен? Имам жена ми со ногу и... Јас министерство на надвешни. Многу памет. И сака, истото се дечава. Значи, кој ќе праш нешто позитивно, море, смота, не на шо го гледа. Знаш да не го клиниш книджено, сега ќе го фалим. Зашто носот подалеку не гледаме зато. Или некој кој ќе фалит пикавец по чаршија со цигарите пикавец. Тука со пикавец, аз би сакал да се приключам. Излегов едно сабајле, пред изгреј сонце. И тогаш, ако можеш да станеш толку рано, Охрид е твој. Да. И уште два тројца што ќе ги сретниш од сабајле. Да. И заканим за најубото место во светот, за мене, најубо место во светот. Ово нема никога. И сега мало е проблем. Сакаш да гледаш, а истовремено сакаш и да сликаш.
да сакаш да им покажеш на другите што гледаш ти, што пропуштат тие, што не се буде. И сега мало е проблем тоа, зашто порано ако немавме телефони, уживаш појке. Немаш телефон, очите ти се твоите очи што гледаш, мозокот е твој кој што ќе запамти меморија, ама се препушташ што настаната. Сега мораш слика да направиш да покажеш кај бев јас, дојте и вие, не знам што. Добро, ама во случајот со тоа сликањето, гледам двајца позади, значи Канел кога свртиш попатчено, кај што живе и Думбалон, Кире. Добро. Кај Убајтек бери карамфини. И некој од далеку и мафнав. Јас мафна е тие, јас мислев некој од овде, од наши, се разбудил са Вајле, испадна е дека беа двајца од Шангај, наши жена, кинези. Се викет, и да го кажам, нема да запамтите. Не е важно. Не е важно. Вече не е важно. Тој тие со 4 деца пораснати веќе, ги пуштиле ни светов и се пуштиле и самите ни светов. И дошле Охрид меѓу другото, рентале кола Солун, беа Македонија, значи Охрид. Кој ќе дадеш Македонија, ако не дадеш Охрид, не си имаш овни. Исто кога не си бил во Македонија. Исто кога не си бил. Исто едноставно пензионират и си вшетат. Да, после ќе одеа Бугарија, Србија, ќе се вратија назад Црна Гора, Албанија, од Албанија ќе се вратија Солун. Прекот Италија, супер. Ке сакрет се. Е, се пикавец ово. И супер што знаеш англиски тој, јас кинески не знам. Направивме тромуавец со тој, сопругата му беше калиграф, тој беше бизнисмен. Бивши писател, напишал некојаш нешто, многу интересно да каже, ама е надворот тема. И тој пушеше во меѓувреме. Се приближивме ние до предвлез на црквата, неколку слики да можам јас да им направам место селфи, да се поубај со позади црквата. И го допуши цигарето, го истресе пикавецот од камен и си го взеде в рака и неприметно си го стави в џеб. Токму ради тоа што велиш, да не го прам будала, јас уште од прв ден ове шо прави, тоа е пикавецот си го стави в џеб. Ојдовме потаму, слеговме долу кај гробот од монахот. Имате еден гроб од монах тука? На најво место, на најво место. Но има ти врска, деме, имаш гроб, имаш убајна позади. И овај нашиот турист кинес, кој ше го истаде пикавецот од џебот, и тогаш го фрли кај шо моје место, И јас му реков, може да те поздравам? И тој рече, да. И му реков, јас те прогласувам жител на Охрид. Затоа што јас мислам дека секој турист кој ќе дојде, макар и два сати да е овде, дека тој за два сати е охриѓанец. Овој беше еден од најдобрите охриѓани и сметам дека 99% од туристите се подобри од нас. Сигурно. Навикнати си ме таква култура стегнато, дали во државата од кај шират од мали ги учат, дали се поедуцирани, дали се казните поригорозни, не навлегувам во тоа. Важно, јас засакам да донесам шо појќе деца со мене на планинарење. Ти кој ќе сакаш планината, кој ќе сакаш природата, автоматски станеш екологиста. Точно. Затоа што твоето сликање што го спомнат и ќе го поделам на два дела. Едното е сликање ради реда, селфи, пулете се, чудете се, кај бев, што не го почитувам и не го мислам. И второто е, колку толку да доловам. Јас сум бил на некој врв или на некој езеро, море, река, држава друга, интересно дрво или гледка или птица или не е битно шо. И не викаш на следна. И сум ја сликал, колку толку, ти никогаш не можеш преку фотографија да го доживеш тоа што ќе го доживеш ако си на лице место. Ама, даваш еден повод да те поттикнам тебе, него, на третиот, четвртиот, речи, чекај едно што дојме. Абе, јас немам толку кондиција. Ке ме 100 метра ќе испешачиме. Така. Наместо за еден сат ќе пешачиме 4 сати. Точно. А Убајната е во природата. За... До Вулканон ги однесов Костев со точка, ти мисля Везов ќе го виде. Да. Ја бил Вулканов близо до асфалтов на 10 метра. Ти шо мислеше, шо Вулкан ќе види? Вистина е дека убо за Маја Султан, беше? Убо било. И озбил, и не пуштен мали деца, затоа што ниските животни кучиња, лисици, мачиња, доста среќавам и среќавам дуѓето кај што се псовисен и не пуштат малечко дете кај дупките. Тоа е нешто кој на нива и неколку дупки има. Имам А тоа што и за леку имат користен. Ајде да ме мало со музика, да го спијаме кафе у нас. Може тоа че кожи. Музика, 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 дженте, дженте, дженте. Што би рекол нашиот драг и сакан Джованоти кој моментално тука кај госпожа Франческа на гости. Останите вие со нас и не белите гајле.
Батлян. Значи вака, рековме, емисијава е снимана пред настанот, снимана е во петок, првиот настан се случува во сабота. Јас само кажувам на своите драги сакани гледачки и понекој гледач, поке гледачки ги сакам некако бе, дека... Јас гледачи бе пак. Значи, ако имаме материјали, полупрофесионални, аматерски снимки, не е ни битно, ќе ги пуштиме во тековна емисијава, да видиме све што се случуваше на каде почнеме од утре. Лабино? Од Лабино. Повелете. Искористете го вашето демократско право, отворете се, изнавикајте се. Епа вака се, Жанко. Ај од утре, значи, почнеме од 10 сатот од Лабино. Да видиме што е, како е. И мојата идеја е да ги разбудиме сите околу Езерово, дури од Љубанишча до Радошча. Тоа е интересен проект. Да, и да. Е сериозен, и сакам, сериозно го мислам ова, ако јас се смејам, стварно. Ама, да. Сериозна работа. Ама сакам да ги разбудиме, значи сите населени места покрај Езерово и сите во еден ден да се одберите еден ден, да се договориме да го чистиме крај Брежево. И, кога ќе сите излезиме надвор, значи ќе имаме чист Охрид, во еден ден ќе имаме чист Охрид, чисто езеро, чисто крај Брежево. Кога ќе спореме Охрид, мислиме од Радошта до Љубанишча. До Љубанишча, да, да. После мојме да прошириме и до Албанија, значи, зашто не е само наше езерово, така? Ние ќе поградет... чистиме за инет од Струга, Струга ќе чисти за инет од Охрид. Да. Струга обаве... За инет правиме. За инет да се исчистите езерово. Јас после ќе направам со точка на круг околу езеро и ќе проверам како... И јас ќе дојдам по тебе, проверка да направиме. Така, после 1 мај извозавме до Корита. И може на почеток отпушти од тие фотографии, тоа беше Женко, катастрофа. Женко, знаеш шо ми е? Ако. Значи, сиве шо се на езеро населени места, значи цело население да излези, да си се исчистиме, и школиве да ги активираме, значи ученици во еден ден, сабота, неработен ден, значи, со себа под токе научат децава дека не треба ѓубрето да го фрлет кај ке стасе. Дали е пластика, дали... Ако нямаме, немаме тука категорија да одредиме деца, постариве, пък сите деца. Сите, добро да сите, сите. Деца на не одет по трапон горе, велгошти со... Така, така е, така. Тоседи, теписи... Ама пак на децава треба да им го всадиме од мали и то... Што е за то, зато ли го... Нека имат бе час екологија... И то е убо. На 21-ви, ако не се лажам, денеска е 17-ти. Значи ова акцијава ќе се одвиват на 18-ти. Така, добро, реков. Од 10 Лабино, а 21-ви е еколошки ден. За еколошки ден школиве се организират, ама чистят само околу училиштето. Околу училиштето може да се чисти секој ден, секој петок. Значи, реално гледано, и ние ко учевме, и сега нашите деца учат, тој ден ќе излеземе на киот, ќе нацрта едно цвеќе, еден сад, нешто ќе имаме на школа колку... А дали имаш приметено, например? И ништо не чистим. Дали... Реално правиме муа. Така. Значи, дали тази... имаш приметено дека после екскурзија или не знам што, требит комуналец дојд да чисти? Ама... Така? Значи, прво, ние самите требит... Ам тоа да е муабето. Да не немој да постигни 100 комуналци да имаме, немој тоа да постигни е муабето, да не значи не се... Така, така. Ние сме толку спремни да гнасиме, што нема од црсвет комуналци да дојде. Така. Од тија да комунално, но да дочува неколку милиарди вработи, нема да имаат дичисти. Така е. Па ти Корита после 1 мај дојде ни чеси беа со мотори. И ми збори нешто шо ја, нисам одавде му реков, ми беше срам, како да му објасам за ѓубрено. Е, ни, неумни дојдоа, шо ја му реча. Ова е многу позитивен Женко. Срам. И ако ми дозвадиш, да. Ова е позитивниот срам. Од кај да почнам? Не знам кој дел да го кажам што ги имам во глата. Првата асоциација ми е, кога јас интервјурав во Радио Рапи, Ваи Тајро, бивши директор на ПроАква. Отишол Ваи Токио и таму собрани сите од цел свет, прајат муабет за вода. Проблемите што ги имат и така натаму. И викат Ваи стане, реко, луѓе од кој што иде од пустински предели, кој што се жарија како мака мачет со бунари кои што се сушат, па цели села немет вода,
па не знам што, а рече јас бе спремен да зборувам како ние имаме многу вода, а не знаеме да ја држиме чиста. И ме фати рече ден срам, уште да спор нема, рече рече спочна да се потам и да се потам, затоа што тие ќе има љубомора и ќе беа љути, зашто кое право Господ нас ни дал, да ги донесиме по реки некако и сфрдано нашите реки со шифуни. Па ти знаеш, Жанко, јас Коселска река ондека покрај езеро. Кај што се вливаат во езеро. Па шетав, кунтам шетав. И затоа сум разочарана многу, стварно сум разочарана многу. Од гнасотиве што да. Потра по една планина, покрај езеро и по реки. Дали можам да речам нешто позитивно? Да, речи. Овај заш, да не речиме дека се лошо, лошо, Господ дал што го дал, му паднала, како велят, кога Господ го градил рајот, една капка му паднала бланката и се створи наше езеро у Бајна. Значи, патчено кој ќе ојш од Канео, дали ојш од Канео или ојш од Дрварана, ке се качвиш нагоре, кај што спомна тука, кај мостчето ново што изградено, значи, реков мостчето ново изградено, некој го изгради и аз им, би им се заблагодарил. Преубо е. И со себе се исчисти тој дел тука. Така, јас не знам кој го изгради, не знам ни мајсторот како се вика, не знам ни кој финансираше, фала му на тој што финансираше, фала му на тој што предложи и многу фала на тој што го изгради, тие што беа околу. И гледам дека имате патека една фантастична изградена сега. Треба. Ке почнам со општината. Сите тие таму советници кои што се, кои што гласаја крена рака да имат патека, иако дел од нас носталгичари ке речиме, абе и така беше убо. А убо беше, зашто? Така беше природно како што беше, газевме околу, ама сега со патека пак јас имам момиче 3,5 годишно, ама име со количка да има. Така е. Значи количка да има. Окей си е. Да не... Секогаш имат пуст. Так. Е, се. Значи, веќе имат патека, јас ја видов пред 10 дена, се восхитив, искрено, и повикани се сите да ја видите. Таа патека е фантастична. Фантастична се со камен на место на се ована слики ќе се видите. И корпи за отпадоци слики, има. Ама ние не може да свате дуѓе колку е близу, калео колку многу да го преблизу е. Да. На секого ни на 100 метра од куќи. Градов Толкафе, 1 километар. Повтори го убо го кажам. На секого ние на 100 метра од куќи. Да. Луѓе се надкривет в кола во големи градови, возит 50 километри за да свртит пола сад во природа. Ено го калено. Езеро, Борова шума, све имаме, све, све, све. Потпеш, долу да стезиш, Грашница, све имаме, све. Бајам да касниш, ако... Бајам касни, поседи мало, одмори се. Значи... Мора да се искористи, тој аз ти викам ова иницијатива и... Ево, повикани се сите граѓани, добронамерно, од Алвата мало, на тиво. Мало Алва ќе касни. Касните си, обложите се. Алва ве часта го, Алва, Айрон части. Многу е, он за облажи се. Ќе ја делиме. Посно облажи се. Значи, шо поке луѓе се приключат, то пуво за сите, ето, еден апел до школите, до професорите и до... Так, а ви до сите и да направиме, значи, секоја година, тој ден да ни е за чист Охрид. И цел град да стане, да го исчисти градов, за гостиве што ќе дојдат да се чудат кај се дојдени. Ем Убајна, ем Чистина. Така, не, така? Претежно сите кои кој ме правиме слика кај шубо, а гардово не сакаме да го слика. Слушај, Жанко, слушај да ти кажам. Сликам слики вака, вака, и се позади се вртам, Господе, не можам да го гледам ова позади. Го штрапнав. Првиот пат уште, уште немав објавено. И затоа би сакал јавно и после... да се заблагодарам. Так. Да ти се заблагодарам јавно, затоа што очигледно тој момент, само на вртење на тие 20 и x 30 так. Нешто степени со камерата, си имаш патено тој гнасотилак и то беше тоа што мене ме натера да ти напишам и да речам што правиме. Е, така. Најки, ама знаеш колку време, знаеш колку време се мислев, леле да го извам ова, да не речет народов ево антиреклама, праиш или не знам што. Тоа е реклама, ти да така, не така, и да не дозволиме така, повторно да се така, случи. Така, браво, мери, така. Браво. Ние сме лигите. Така. А една песна да ве частам. Кожак пушта една од оние по скапине, ја частам. Нека тука тигата. Шо рековме, ето, успеавме да дојме и на терен и во делот од емисијата, да видите на лице место како се чистече, мери браво, алала ти е. Хвала. Во рекордно време, а, кажи, не знае дека колку сум вредна.
фала ти многу што не остаде ништо јас да чепнам. Фала ти што ме спаси. Имат и за тебе, не секирај се. Имат за сите. И то многу имат. Ено гледам таму горе уште ќе си имат подарвана што висе ти. Ќе ги собериме. Ќе ги собериме. Ова акција се почна. Чекај само да чекам. Само кој после нас ќе ги собери врекиве од овде? Да, ќе ги снимаме и вреките, да? Ето, така. Не знам, тоа спомнав јас, агрон, сега тоа треба, ние да идаме со камионче, ќе ги собериме или треба да пријавиме кај надлежните. Тоа мора некако да се реши. Не знам, ако спомнам надлежни, јас би побарал помош од пожарникарите, зашто има некој таму горе јажиња ќе треба за да слеземе. Очигледно денеска да ги оставиме, сношти имало пожар во Охрид, слушна? Имало без јан да е, имало е од тебе, случам, ама овде мојме и од деца, значи алпинисти и планинариве да качиме, не е проблем. Абе, јас ке се качам, шо е ова требело планинари? Не мора да не претери седи тука. Јас сватив дека нас ни фали талот, позаимив една лопата од таму, од Друштво Весело кој шо иде секој ден. Значи другиот пат ќе треба земе некој од оние мали скепарчиња некој. Да, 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 ножици. Како од Никола Тесла, Никола Тесла ќе да земе веќе. Секирче. Секирчи немаме, пируза, секирчина за следниот пат. Премногу трња имате. Имаме од наша авантура пируза. Премногу има трња, значи трњава треба да се. Ама чека. Расчистите ѓубрето во нив напикано. Лесно е да се носат затоа што имаме патека. Добро. Уште еднушка фала на советниците што изгласале. Фала на Боровец, што знам јас. Од Боровец се луѓе, зашбе, од Боровец се. Абе, ако и од ке сака, нека се нека... Ние како да го несиме ѓубрево? Почва иницијатијава... Значи, сега ќе ти кажам како ќе го несиме ѓубрево. Ако не може то дозгора, може то доздола. Дали ова не ти личи тебе на изгубената коцка од калдрмата што ние кренаја? Така е. Ке ја начува, ке ни се најде. Калдрмата. Слушај се, ова е многу озбилна работа, значи не треба многу да се гагалиме. Ако иде мало и да се насмееме. Во ред. Ама, значи, ако не може то дозгора ѓубрево да се крени, тогаш имаме кајчина. Со кајчина. Луѓе во шо ги возет со кајчинава довле, по едно врешче ќе однесет центар. Во едно има кајче, таму контейнери, нека ги пикнет, или камионот комуналец нека чека таму. Добро, ќе така? Се ставиме, ќе се организира. Вака, имаме уште работа тука. Ке се довршит, ке се ичистит колку што се мојт. Сакам да кажам дека оваа иницијатива, ето така, дојде спонтано, се собравме колку толку, медиумите сите помогна. Спонтано дојде од љубов за Охрид. Ако работата е што понатака, појќе сдруженија, хуманитарни, еколошки, граѓани, љубители на природата. Ето, вторник мојме да направиме нешто, секоја втора недела нека се прави, тендуш месечно. Не, во ред е тоа, ќе правиме ние, ќе се собираме за чистене. Меѓутоа сакам јас да направиме ден на чист Охрид. И цело население, од Љубанишча до Радожда да излезе и од Струга, значи. Така. Значи цело крајбрежје да се исчисти. Секој пред себе. Љубанишчани пред нив, Трпејчани пред нив и све до Радожда. Договорено. Значи, да излезе на тој ден на чистење на крајбрежје во Охридско. То наknadно ќе го договориме. Денеска сме тука, Лабино, драги мои, вие ќе останете со нас. Имаме уште работа. Ова е дел од разговорот, значи ова поклон за мене. Ево, камен си добив. Кадарма за во дворон ќе ја клам ко споменик, така нека ми стои. Во вас знана. Останете со нас, не берите гајле. Продолжуваме со чистење, продолжуваме со емисијата. Ред муабет, ред музика и ред е порека да привршуме за шумне сум заедно како ја гледам Алва, а, ми е изеден. Не бе, ми да еднош го викнат, еднош го викнат наручек, ми ја изеде, град ми ја изеде, земја, ај, земја. Ај, пала, жанко, пала. Од пома, плюс режисера, можело некој филм ке ме види. Шала на страна, убав муабет направивме, краток, јасен, прецизен, малу и се насмеавме. Такви сме луѓето, позитивни луѓе, шо по-свестни, имаме појки успех, убав ние планов, ел јас и кој ви кажа вас. И сакам да се... Јавно и кој поединец, кој Жанко Зеш, и кој Зеш авантура дружени во наше, не е то моје, наше, значи со неколку луѓе што сме го направили, планинарен вил се билиза и не е джаба додадено екокултура. Така. Екокултура, ево.
да се видиме на дело, секој е добре дојден. Така. Почваме со ова акција, Мери рече ка еднош годишно нека би на големо глобално ниво. Ами така, ден на... Дело е за да. Со работка со албанската страна, кога доначилниците на Охридна Поградец, на селата... Ева, јас ке преведувам. Имаме преведувач. Не имат проблем за тоа, да. Ке се снаеме. Сегам да кажам, еден ден бој да е огромен настан, секој ден... Ти знаеш што ми се имат мене случајно, сега ке ти кажам, во Трпејца. Ако? Ако се за не... Значи, Трпејца одам на плажа. Одам на плажа Трпејца. Пред сезона беше лани. И си се... местам си се правам. Не можам да постелам пешкир, риза по наше. Дурне исчистам просторов околу мене. А околу мене, што да ти кажувам, значи? Значи, куп, ѓубре собрав, го трнав настрана, идат еден човек и ми велит, вие, рече, браво, чистите. Ама шо, ако сакаш да легнеш на чисто, ќе се исчистиш, така? А вие, реков, кој сте? Ам јас седам овде. Ам ко сеш овде, реков, зашто не го исчистиш ова пред тебе? Абе, на најубаво место си, на најубаво. Пред тебе ти дал Господ плажа, уба бела, уба чисти камена, уба вода преуба. Ши, ши, ше, ваше, ги собериш. Вие од Скопје сте? Не бе, волам од Охрид сме. Шо е битно од Гесме? Да, од Берово. Од Охрид. А тој, Бавчава, куќава му е, овде е зеро. Хајде, кажи ми се. Тоа е таков не менталитетот и нема мрдање. Да. Јас би малу да се чукниме сите требит во. Додал ова со дозвола Жанко, бидеко дека сега по модерно време амбалажа има колку сакаш. Значи амбалажа е порасната. Ние купуваме што да купиш има амбалажа. Ке си колку сакаш. Ми кажеше еден школски другар таму Саранда кој пливал, познат глумец мој професор Тимов Локо, тука на плажа и нашле едно пластично шише. Од Италија. Во времето кога не може да виде ништо од Италија и цела плажа пластично во шише му го однесле како поклон на глумецов. Знаеш пластично шише ако го измиеш може да си го користиш вода. Така да така. Е ама кога ќе нема, кога е само едно или ако имаш конзерва што е само една од Кока-кола, знаеш во источен блок па не си видел Кока-кола, го земаш и го ставаш Косувенирче, и му ставаш... Боговите падна на темено, тоа не да која кола. И после ставаш пенкалца тука, не знам шо, ево, види, јас пијам. Ако има многу како што имат сега, се фрлят. Се фрлят по рекички, што се околу, тие ги носят на плажа. Сите реки што се, да ги спомнеш, нашава вода комуницират, нели со Преспанско, комуницират со Јадранско море, преку Јадранско, Средоземно, Све е поврзано, све е цел свет, наши јагули, одделено време, кој немале централи до Саргасово море. Му го затварија патот. Да. Да се враќа, знаеш да се мачеме току до Саргасово, да ги мачиме јагули. Умаме да ги шетаме со камиони. Да ги шетаме. Бранко Коцкица, да. Бранко Коцкица, се сеќавам времето, дојде на преемисија таму, кај Изорите, се ти нам. И со Ерол беше, не знам кој беше момиче, две деца. Не знам зашто само две. Кај што одеше Бранко Коцкицо имаше по 34 татирци. Имаше, да, да. Татирци колку сакаш. Овде само две дечиња. Не знам зашто. Може да поевтино беше да со кола, место со автобус, да се ти нов. Или немаше школа у Любаништа да соберат 50 деца. Любаништа немало школа на времето. Кај одделен? Не знам, Трпеца и Пештани. А зашто? Треба за школу. Такво било времето. Добро, да кажеме за Лабино мало. Лабино е едно од најубавите места, како што Потпеш беше место кај што се фрля, ѓубре се фрляше тука се. Не ме потсетиш, имам уж нешто да кажам. Потпеш се фрляше ѓубрето од Канео. Так. Да повторам. Потпеш се фрляше ѓубрето од Канео. Се направи мостчето, а? Едно од најубавите мостои што се во државава. Кој го изгради, не знам, пак ќе речам, не, важно, кој го изгради, да. Господ здравје да му дајте, не му и на фамилијата. Е, се, моментално најубо место, Потпеш, од најгјубре се фрлеше. Стигвиме пешки и Потпеш, тоа. Е, се, може и Лабино така ќе, Лабино, шо ќе средиш тука? Ќе средиме. Јас мислам дека, ако почнеме вака да велиме, затоа што имат луѓе кои што се задолжени за чистење, да не се мамиме. Така де, така. Имат луѓе кои ние само иницираме. Имат луѓе кои што и ќе чистиме. Да. Но не може да стигне сегде, зашто ние не сме 300 милиони овде, сме колку што сме, и да почнеме.
Ако ние речеме утре ојме лавино и некој слушнал на радио емисија и ошол исти стил, ако браво, ние ќе видиме ако има некој пикавец ова, она. Ма ко некој име подалеку? Не, не. Не е проблем. Ама макнајме некој прстен, ама макнајме некој прстен што паднал златен нешто со дијаманти, некој ланчер паднал. Ќе си се збогатиш. Не, веќе го рекламираме, ќе оставиме на маса. Јас мислам дека ќе најме убај работи и ќе направиме изложба. Григор Прличев една маса и ќе ставиме убај камења, герамиди, зашто тие герамиди сите биле на чатија од некоја куќа. Не се тоа обични камења. Куќите се на нашите плажи, тука герамидчиња. Паднат. На неја можеш да сликаш, можеш изложба да направиш. Дечиња имаме да собереме од школите да направат да, по герамидки. Кога се почне, све може. Све, така. Лабино го земе како Почетна точка, да. И не е само лавино, да. Е само лавино, ке чистиме и Грашница, и кај Звигничко. Ама и мора се, Жанко, да се одбери денов. Се одбери, те опоча. Да. Се поча, значи, како идаше. Значи, секој кој мој да излези за да направиме чистка. И... Шо ни треба, кажи, имат, например, да земе на ракници нешто. Добро, тоа знаеме сите шо ни треба за таква работа. Синкирку знае шо за почетак. На ракници, патиките и црната кеса. Да, да, да. Ке земе кеси, не е проблем. Ако сакат некој нек зет булдужерче, не се така. Не, не, јас се нашло по дома. Ама знаеш и шо сакам да кажам? Мери дозволи, извини. Ајде. Со татко ми разговарав, тој учител во пензија и му реков шо правевте вие за еколошкиот ден. Во братството им учи, работаше. Го кажа ова. И тој рече, браво, ама да шо рече? Не одевме, може да рече, по плажа, зашто немавме кеси тоа време. Мислам, не е тоа муабет, ама е муабет. Затоа што сега кеси колку сакаш. Ево, сега кеси имаме. Жанко, чекай, уш нешто јас сакам да кажам. Значи, кога ќе слезиш од Байрон према Дајан, така? Добро. И сега си јаш по плажава, значи, крајбрежје, ево е крајбрежје. Е, сега имат концесионери, имат ограда, треба да го вртиш него. Шо е проблемов тука? Железна ограда на сред плажа. Има. Платил за плажава или платил само за местово што го користи за гости издавање и кафани и не знам што. Така. Значи ограда не можам да замислам на плажа кај што километарски плажи има две куба сум бидена да гледаш бе километарски не можеш да ги доаеш нигде ограда нема две. Точно. Тоа е друг мој. На шаличи тоа. Ама ако сакам да го исчистам и тој дел. Така? Тоа е веќе за градежна инспекција муабе. Тоа го има на цело крајбрежје. Добро, ајде, па да видиме до другата недела. Ај со Господ напред. Ајде, може другата недела ќе правиме друго место на акција. Јас ќе сјадам албаз, ќе прекинам. Ќе правиме и другата недела и третата недела, не е проблем за чистење, значи ќе ојме. Ама пак велам од да се собериме сите и школи да излеземе на група на Facebook да се да најлесна е комуникација. Така и тоа може да да. Ако некој не сака да чисти, сака да дојде со гитара да ни пее. Нека пее. Нека ни пее, полесно ќе ни очисти не тоа. Мој ми да се разиграме, а сај друго. Нека дојде, така има млади кои шиме групички некој со гитара со ова нека дојде. Таму одгоре ќе ни пее, ние ќе чистиме. Нема проблем. И тоа се важи. Сендвичи мојте да си зејте, сендвичи. Земете сендвичи. Абе, ќе касниме, не умираме за 3-4 сати и така. Сакам да речам тука да видиме како тој сендвичот е поубав лабино. Многу поубав од кој ќе исчистиш. Многу поубав. И сендвичот, и тоа пошо ќе чисто, ќе офани за да бојше другата леля, пак да те чистиш. Пак да чистиш. Дечки, фала шо бевте делом не бергаје. Фала многу шо. Направме, драги гледачи. Ве очекуваме во шок поголем број да ни се притружите. Пред се стане збор за самите на, за нашите деца, самите поколения, за градот и околинава, екологијата и чистотата е на прво место. Јас тервам кој ќе речам... Ево и Франка ќе дојде. Ќе дојде госпожа Франко обавезен. Јас викам за чист град. Ако тоа исто кој дома ти е разтврлено, гјубрел имаш во дворот, 5 кубици гјубрел. Истото го правиме со така, градот. Така. Тоа е тоа. Со музика почнеме така и ќе завршиме позитивно ведро и... Нормално, без музика не се живит. И скоро на секоја мисија, ако не на секоја, на секоја втора ви завршам со истата реплика. Бидете насмејани и расположени. Како бидеше тој
на Чорбаджу, тело за Чорбаджија, живото ти како гледало, насмевни му се ке ти се насмевне, намурти му се ке ти се намурти. Ај чао. Ај чао.